На една рака може да се избројат вистинските пријатели, бидејќи треба да се познаваат духовно и во секој момент да се до тебе, велат анкетираните граѓани за М-Нет телевизија. Посочија дека пријателот е многу важна личност во животот и треба да се стекне многу голема доверба во него. А сега во денешно време тоа е многу тешко. Пријател значи да има човек доверба во него и да ти е при рака во секое време, да не рече: „Е, сега сум зафатен, не можам, а утре не знам дали ќе можам“ и така, значи тоа е пријателството, оној вистинскиот пријател. Инаку за вадење од тоа можам 350 начини да кажам, еве, дома имам проблеми, не знам, имам работа, имам на работата да имам некои обврски и се друго, значи, пријателот во секое време. Тоа е вистинскиот пријател. Тука се пет, не знам дали можам да ги избројам. Нема да можам да ги, ова, ни на една рака не можам да ги избројам, значи. Тоа се ретки пријатели, лица. Имам многу пријатели, ама тоа се се на Фејсбук, виртуелни и така натаму, но кога ти е потребен вистински пријател, мора да го знаеш и во душа. А и така, секогаш ќе рече: „Имам работа, ама доаѓам, ќе ти помогнам.“ Тоа е пријател. За верни пријатели тешка работа. Па заеми ми е давал, не ми е ставал камата. Ден денеска, кога има потреба, па и ја го услужам. Мош многу не, али важно, услужиме се. Доброто не се забрава. Абе, многу значи, ама сега за сега, пошто тие се у странство, ние сме тука. И не знаеме што не чека. А, тогај си помагаме, они кои беа тука, да. Дружевте ли се? Сигурно. Повеќе него ли вие? А, имаше корзо. Не, се е профит, се е за пари. А, не, како? Останатите анкетирани граѓани велат дека дел од пријателствата се далечни, бидејќи многу од нив се преселуваат во други градови или држави. Но во минатото и денес пријателствата не се споредуваат со ништо, бидејќи во денешницата се е за профит и пари.